Молотови, коктели, дрва, камења, мермер, солзавец, шок бомби, уништени продавници. Генералниот штрајк во Грција започна мирно, но заврши со инциденти. Група маскирани лица ја нападнаа полицијата со молотови, коктели, но и се друго што им дојде при рака. Специјалците пак одговорија со солзавец и шок бомби, со што настана повторно хаос на улиците во Атина. Слика што за прв пат ја гледаме со новата влада на Сириза и независни Грци. Маскираните лица, откако се оддалече од площадот Синтагма, продолжија да дивеат по околните улички, уништувајќи продавници, но и палејќи карти за отпадоци. Протестот започна мирно и масовно, а грците со кои поразговара Канал 5 велат, разочарани сме од Ципрас. Ена дефеси и мафта поелеге проекројка, принцек лоѓе што 2015 и што јанари, колеге што дашки што мнимонио, дистилкос, екане мегали строфи, ψήφισε το μνημόνιο της αριστεράς που είναι το χειρότερο από τα δύο προηγούμενα μνημόνια γιατί τα μέτρα που παίρνει εξαθλιώνουν τους εργαζόμενους, εξαθλιώνουν την ελληνική κοινωνία. Χάλια, όλο μειώνει τη σύνταξή μας, μόνο αυτό δεν φταίει, μόνο αυτό. Έμφυε το ένα τ' άλλο, κοράγευε τον κόσμο και μετά ξανά να του δένουν να τον... Να του δώσουν δεύτερη ευκαιρία, αλλά βλέπω τώρα όλο τον κόσμο έξω, αλλά λέω ποιος θα ψήφισε. На протестот учествуваа над 20.000 граѓани кои во еден глас и порачаа на грчката влада дека не може да поднесат нови антикризни мерки и нови кратења на платите и пензиите. Нешто интересно за